Претседателот на партијата ја носи најголемата одговорност. Ова е одговорот на прашањето дали претседателот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски е подготвен да си поднесе оставка од лидерската позиција во партијата, доколку ги изгуби претстојните локални избори. Груевски во интервју за телевизија Алсатем одговараше и на прашања поврзани со изборите, работата на сегашната, но и минатата влада, ветувањата и реализираното, бомбите, настаните од собранието, а коментирајќи ги предложените измени на Законот за употреба на јазиците, Груевски рече дека ВМРО-ДПМНЕ нема ништо против употребата на јазиците на сите етнички заедници во Македонија, вклучувајќи ја и албанската етничка заедница. Впрочем, во, ако не се лажам, 2008-та и се донесе за прв пат Законот за употреба на јазиците и се донесе во време кога ВМРО-ДПМНЕ ја водеше владата. Она против што ние се залагаме да не се случи е да не се донесе закон кој што ќе биде противуставен и кој што подоцна може да се случи да падне на Уставниот суд. Имено, од она што ние можеме да го видиме во овој период, СДСМ и Зоран Заев одат на таа карта да пред локалните избори понудат закон за употреба на, би рекол, на албанскиот јазик, бидејќи другите етнички заедници практично таму и не се споменуваат. Одат на закон со кој што се зголемуваат правата на начини на кои што се спротивни на Уставот. И тоа што го планираат, очигледно е, по локалните избори, откако веројатно ќе се обидат да привлечат и измамат што повеќе Албанци да ги поддржат, или ќе го коригираат тоа, или ќе го донесат, а потоа Уставниот суд да го сруши. Тоа е нечесно кон Албанците, тоа не е фер, тоа е некоректно. Државата е во период во кој се води политичка хајка против неистомисленици на сегашната власт, а особено против поранешни државни функционери и против раководството на ВМРО-ДПМНЕ, рече Груевски. СДСМ во неможност да одговори пред граѓаните за нивните потреби и во неможност да реализираат ветувања кои што ги ветија за подобар живот и да ги вратат децата кои што заминале во странство и поради неможност за реализирање на други проекти, тие ја дефокусираат јавноста со политичка хајка против ВМРО-ДПМНЕ, истакна Груевски.